that you've given me. Did you ever worry that I come to depend on you? Across the street, but I have a wonder if she knows what's going on. Oh, you talk of love, but you don't know how it feels when you realize that you're not. Try to walk away. Yes. Moj komentar je kratok, fenomenal. Ivana, тоа го бараме од сите. Баш тоа што го имаш. Благодарам многу. Тие две минути си ги скористи, си излез само јас виднина, ќе те замолам, веројатно тој Дарко ќе го направи. Да те видам сакам во сосема друга форма. Значи, сосема нешто спротивно, да не е балада. Плиз. Ивана, има еден израз, се вика, значиш оно колку што зрачиш, а ти зрачиш.